Галаксијата Андромеда е најблиската голема галаксија до Млечниот пат и е една од неколкуте галаксии што може да се видат без помош од Земјата. За приближно 4,5 милијарди години се очекува галаксијата Андромеда и Млечниот пат да се судрат и резултатот ќе биде џиновска елипсовидна галаксија. Андромеда е придружена од 14 џуџести галаксии, вклучувајќи ги M32, M110, а можеби и M33, галаксијата Триаголник. Иако Андромеда е најголемата галаксија во локалното јато, таа можеби и не е најмасивна. Бидејќи таа е најблиската спирална галаксија до нас, астрономите ја користат галаксијата Андромеда за да го разберат потеклото и еволуцијата на таквите галаксии. Галаксијата Андромеда се приближува до Млечниот пат со приближно 100 до 140 километри во секунда. Галаксијата Андромеда има многу полна и густо двојно јадро. Не само што има масивно ѕвездено јато, право во неговото срце, туку има и најмалку една супермасивна црна дупка скриена во јадрото. Спиралните краци на галаксијата Андромеда се искривуваат поради гравитационите интеракции со две придружни галаксии, M32 и M110. Галаксијата Андромеда има најмалку два спирални краци, плюс прстен од прашина, што можеби доаѓа од помалата галаксија M32. Астрономите мислат дека можеби имало поблиска интеракција со Андромеда пред неколку стотици милиони години, кога M32 паднал низ срцето на својот поголем сосед и останал таму. Денеска има најмалку 450 глобуларни јата кои орбитираат во и околу галаксијата Андромеда. Некои од нив се меѓу најгусто населените галаксии некогаш видени. Галаксијата Андромеда е најоддалечениот објект што може да го забележите со голо око, но ви треба добро место подалеку од силни светла за да ја видите. Галаксијата Андромеда е спирална, има диаметар од 220.000 светлосни години. Таа е на растојание од 2,54 милиони светлосни години и во неа се сместени 1 трилион ѕвезди.